Јована сака јаготки, а Дијана пица. И двете досега во животот ги јаделе само еднаш. Тие се две од 5 деца на Благе и Даниела Кочовски. Социјално семејство кое едва и крпи крај со крај. Што сакаш на неа? Јаготки. А си јадела јаготки? Да. Пица. А јас сам се сеќам дека само Детскиот џагор не недостасува во овој дом во населбата Карпош. Го има и премногу, но потребна им е работа, постојани приходи и сигурност. Веќе 2 години живеат во социјален стан за кој плаќаат кирија. Велат, животот не им е бајка. Имаат финансиски проблеми како да го протуркаат месецот. Благе подработува, моментално работи како пекар, а Даниела работела како хигиеничарка повремено, но сега нема работа. Единствени приходи им се хонорарот околу 12.000 денари кој Благе ќе го донеса и надоместокот за трето дете од државата. Ние сме задоволни со кога нема човек, не можеме никогаш да откупиме нешто, на пример свој дом да имаме, значи овде ипак фала им на државата ме помогнала, ама едноставно не можеме никогаш да го отплатиме ова станали па да еден вид цел живот остануваме ко под кирија, тоа најтешкиот проблем. Значи редовно требаат сметки плаќајни, не би требало да ме избркаат. Меѓутоа сметките, ама свој дом да остане, тоа не може. Вели благодарен на сите кои им помагаат, а ги има многу. Тежок е животот едноставно. Има доста луѓе што ме помагале, Меѓународен сојуз и исто и оние. Има доста круг на луѓе што никој да ме не заборави, на пример, дека од некого не су за благодарен што ме помагале, од секого су за благодарен, од Црвен крст, од црква, пример, ме помагале со прехрана, со све, али меѓутоа едноставно не се обстанува со сметки. Сметките не иде со све се фаќат околу 10.000 денари. А зашто да двој човек со работа кога има и кога нема, стално што се вика сигурна работа со немал, кај ќе ми платат, кај ќе ми не платат, и тоа е во долго и сме едноставно. Тоа е најтежок проблем. Најтешко им паѓа кога децата бараат, а тие не можат да им пружат. Столе и Стефанија се веќе тинејџери, имаат 13 и 11 години и посебни желби. А тука и најмалиот Теодор, кој има побарувања колку за сите деца заедно. Единствено сонуваат за свој дом, зашто цело време се под кирија. Се плашат дека доколку не можат да го плаќаат, може да го изгубат и овој стан. А најголем проблем им се сметките. Околу 10.000 денари месечно заедно со киријата, или речиси толку пари колку Благе може да ги заработи во месецот. Без работа стална сигурно, ќе работиш па неќе да збори, на пример газдата кој ќе дојат су имал прилика, плата да зема, неќе да збори, се прави наудре, нема да ме плати. Значи и ќе те излезет и волја и од работа и од све тоа, значи не човечки, тој живот су го поминал. И многу тешко сме поминале во Скопје во скоро околу 15 години, кога сум се женил тука и многу тежок живот. Не можам, пример, сакам да излеземе фамилиарно негде и тоа нема, да можеш, на пример, децата сака да ја прошеташ, не можеш стално ко затворени да ја чуваш, на пример, дома во стан, сака дете ко дете да го извадиш, да му покажеш до зоолошка, пример, да му покажеш што е тоа. А мајката Даниела би работела се, но несигурноста и паѓа најтешко. И селењето цел живот од место на место. Кога бевме под кирија во Драчево, тоа мене најтешко ми паднало, зашто тогаш немаше никакви услови. Едноставно немаше купатило, куќата беше пред распаѓање. Јас од детево најмалова што беше бев бремена тогаш, не можеш ни во веце, не можев да излезам да појдам тоа полско веце, тоа целото беше рушевина едноставно. Можеш да се слизнеш, да паднеш, скалите беа А сега што најмногу ви недостасува за вас? Свој дом. Ова семејство само еднаш во животот успеало да ги однесе 5 деца на одмор, и тоа со помош на хуманитарни организации. Годинава 1 ТВ и туристичката агенција New Way Soft Travel ја исполнија таа желба на 5 деца од семејството Кочовски. Добија ваучер за 7-дневен одмор летово во Охрид.
сега ваучер за вашето летување. Значи можете да си летувате со вашите дечиња во одмаралиштето Златно Славејче во Охрид, да ви пружиме и вас убаво летување, да осетат децата, да се одморите и вие од сите обврски, да се избањаат, да се сунчат, да им биде убав летен распуст. Благодарам многу. Немам зборови со која би искажала оваа радост. И ова што ни го приредивте ова лето да имаме и ние еден одмор. Госпоѓо Васовска, кој беше поводот за вакава хумана мисија? Видете, нашата агенција New Ways of Travel сака да помогне на сите што немаат можност да си платат одмор, да им помогне да си летуваат, да си ги носат своите деца на едно прекрасно наше македонско езеро Охридско во детското одмаралиште Златно Славејче. Кои дестинации ги нудите годинава и кои се најпривлечни за македонците? Значи, најпривлечно останува Турција и Грција, меѓутоа имаме ние и многу убави дестинации, значи крстарење по Медитеран, крстарење на северот, на источниот Медитеран, како што е Турција и све, и имаме екзотични патувања, Бора Бора, Бали, Маурициус и сите тие дестинации што ќе ги посакаат патниците. Има ли интерес за тие екзотични дестинации? Можат ли македонците да си дозволат едно вакво летување? Па има интерес, имаме ние и група што ќе оди на крстарење по Малезија, веќе спремна група во ноември патува со авион до Сингапур и после тоа е крстарењето. Има интерес за сите дестинации, меѓутоа најмногу Турција, Грција, секојдневието. Во однос на цените има ли разлики во однос на минатата година и во однос на интересот, дали е зголемен или намален во однос на лани? Што покажуваат вашите анализи? Па, анализите покажуваат дека има интерес. Сакаат луѓето да се одморат од секојдневието, од сите овие проблеми што се околу нас. Да ви кажам, со сигурност не можам да ви кажам дали има помалку или повеќе интерес. Сега за сега имаме интерес, ние сме тука за сите да ги вклучиме во летувањата, во нивните сакања, барања и се што нуди агенцијата. А нудиме многу можности. На цените од ланската година се нешто повисоки, меѓутоа, како што гледам, има барања за одмор, затоа што сакаат луѓето да се одморат од овие обврски, од овие сите напнати работи. Го оставаме ова социјално семејство во станот во кој порано живеела нашата најпозната пливачка Атина Бојачи. Го оставаме со надеж дека во иднина и тие со помош на сите нас ќе испливат од дното и ќе застанат на свој нозе. А ние продолжуваме во нашата хумана мисија да предизвикаме уште некоја насмевка и радост на се повеќе детски лица.